Добар ден, во Дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Серија земјотреси и Нукеска изутринава повторно го потресува Охридскиот регион. Црвениот крст објави брошура со мерки за предпазливост при земјотрес. Гостин во Дневникот на регионалната телевизија О2 е председателот на Обштинската организација на Црвениот крст Сашо Точков. Викендов во Охридскиот регион офроуд средба. Специјалното јавно обвинителство објави 17 нови обвиненија за 18 предмети. СДСМ со незаконско назначување на директори прави криминал, сите нивни одлуки се незаконски, обвинуваат од ВМРО ДПМН. Нема откуп на праските, покраставиците и пиперките и струмичките лубеници не може да достигна добра откупна цена. Нашиот Ристер Истески е победник во најголемото музичко шоу на Балканот Звездите на Гранд. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрени вообичаено избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Сепак, најавите се уште ги немаме, но затоа ќе започнеме со ред со настаните кои што ги најави пред малку. Серија земјотреси Нукеска изутринава повторно го потресе Охридскиот регион. Од Сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје соопштија дека за 10 дена Охрид и околината го погодиле повеќе од 800 земјотреси. 10 дена Охридското тло не престанува да се тресе. 10 дена Охриѓани и гостите се вознемирени и не можат мирно да спијат. Велат ваква серија на потреси не паметиме да имало во Охрид. Вознемирен, да. Зошто? Па некаков страф ми доаѓа, не знам зашто, али страф непријатно се чувствуваш. Дали паметите дека некогаш имало болку вака силни потреси? Силни и чести. И почувствуваме. Ама што можеме, што знаеме ние? Ова ни дали, било, ни ќе биде. Дали некој... сте вознемирени тоа што во контекст? Нормално се вознемирени, што можеме да направиме? Дали паметите дека некогаш во Охрид? Никогаш не памтиме толку случаи. Ево, денеска 5-6 пати и ноќе и дење. И ноќе и дење, 5-6 пати јас го почувствувам. Не е убо, не е убо, али што можеме? Ја немам доживено ова така. Во континуитет да гледам. Додуша не живеам овде секогаш, ама сега се случи така беше. Експертите по сеизмологија оценуваат дека се работи за редистрибуција на напрегање на силите за сеизмички активно подрачје. Според нив, потресите се должат на активноста на трите раседи од Охридското епицентрално подрачје. Сето ова е во рамките на нормалната сеизмичка активност која го дава Охридското епицентрално подрачје, а се должи на пештанско-петринските раседи кои што се протегаат источно од Охридската депресија и овие значи раседи даваат вакви ја даваат оваа серија на земјотреси која што беше почувствувана од граѓаните во овој дел на Македонија. Сеизмолозите ја смируваат ситуацијата, велат граѓаните не треба да се грижат бидејќи не се очекуваат земјотреси со поголема магнитуда. Од сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје апелираат до граѓаните во вакви ситуации да не креваат паника, туку да останат смирени. Случајно земјотрес, значи никако да не се трча по скали, да не се користи лифтот, да не скокаат од балкон. Меѓутоа, значи треба да останат смирени и да бидат значи во внатрешноста на градбите, во близина на конструкција, значи на бетонско армираната конструкција, значи на бетонските столбови, или евентуално да бидат некаде под маса или нешто така, за ако нешто веќе да се срушува да биде заштитен човековиот живот. Меѓутоа, како што кажав, за значи, градбите градени по 63-та година, значи, не би требало да, освен мали оштетувања на неконструктивни, значи оштетувања пукнатини на зидовите, не се очекува урушување на објектите. Инаку серијата земјотреси во Охридско-Струшкиот регион започна пред десетина дена, односно на 18 јуни со потрес со јачина од 4,1 степен по Рихтер. Потоа следува и други од 3,6 до 3,9 степени. Од сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје соопштија дека за 10 дена Охрид и околината го погодиле повеќе од 800 земјотреси.
Зборувавме за многу кратко во дневников. Пред тоа да погледнеме што ново ќе имаме можност да погледнеме викендов во Охрид, уште една нова атракција. Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и секторот за внатрешни работи од Охрид активно ќе се вклучат во организацијата на втората масовна офроуд средба што викендов ќе се одржи во Охридскиот регион. Викендов во Охридскиот регион офроуд средба, настанот што ќе се реализира на 1. и 2. јули годинава. Е во организација на Сдруженијето Офроуд Охрид, ке има 350 учесници, 200 теренски офроуд возила, 40 крос мотори и 24 точкаши од Македонија, Словачка, Полска, како и од соседните земји. Програмата предвидува дводневно патување од истражувачко-спортски туристички карактер, а целта е подсетување и промовирање на природните убавини на традиционалните производи на Охридскиот регион. Турнејата е планирана на 1. и 2. јули од Охрид, село Лакочери, Сирула, Лешани, Манастир Свети Илија, Плакенска планина, Мазатар, Куратица, Расино, Вапила, Лакочери, Лескоец, Охрид, а кампувањето е во кампот Асфалт Струга. Турнејата ќе биде организирана според сите законски пропуси, како и со потребната логистика необходна за нејзино успешно одржување. Стартот на офроуд средбата е во сабота 1. јули со почеток во 9 часот од платото пред градското пристаниште, откако претходно ќе се изврши и технички прием на возилата и делењето на стартните броеви. Во недела 2. јули во атарот на селото Лакочере ќе се одржи и трка со теренски возила. И како што и го започнавме дневников и како што најавив предмалку, за само десетина дена над 800 земјотреси во Охридско-Струшкиот регион. Граѓаните вознемирени, а надлежните смируваат, велат дека потреба за паника нема. Но во секој случај добро е да се знаат некои правила и прописи како треба да се однесуваме во случај на земјотрес. Поради се почестите земјотреси кои се случуваат во регионот на Охрид, што предизвикува уште еднаш ќе кажеме и вознемиреност кај населението во ова подрече, Црвениот крст Охрид објави брошура за правила и препораки за однесување за време на земјотрес, после земјотресот, но и мерки за предпазливост и подготовка за земјотрес. Гостин во дневникот на регионалната телевизија О2 е председателот на Обштинската организација на Црвениот крст Сашо Точков. Добар ден, добре ми дојдовте. Добар ден и ви благодарам за поканата. Веќе десетина дена, колку и да сакаме да сме смирени, сепак кога тлото се тресе, се тресе, значи сепак треба да се знаат некои правила како треба да се однесуваме при земјотрес. И покрај тоа што често вие одржувате и обуки, па дури и за време на школска година, дури и оние најмладите ги обучувате како треба да се однесуваат, сепак кога ќе дојде ситуација да се реагира малку не е баш се едно. Да. Како треба да се однесуваме? Значи Црвениот крст има своја програма која што ја реализира во текот на целата година, најчесто и најповеќе со најмладите, кои што ги учиме и обучуваме како да се однесуваат во случај на одредена катастрофа, вклучително и земјотрес. Сега ова што се случува десетина дена веќе во Охрид, на вистина е вознемирувачко и покрај сите совети, односно препораки, односно апели, видувања од страна на стручните лица дека е тоа безазлено, дека нема да резултира со некој појак потрес, сепак е непријатно во секој случај и е добро да сите луѓе кои што се на ова подрачје во овој период да знаат некои основни правила и препораки како да се однесуваат, како пред се да се подготват за некоја елементарна непогода или катастрофа или земјотрес и како да се однесуваат во случај на земјотрес или после земјотресот. Има многу добра е тоа што изработивме таа брошура во рамки на Црвениот крст на Република Македонија, која што е достапна сега за секој и преку нашиот Facebook профил, но и преку вас, благодарение на вас, медиумите и до секој некој што може да ја прочита. Кратка е, прецизна, јасна, каде што се дадени оние првични препораки што секое семејство треба да има дома. Тоа е пред се сега, не сакам да ја прераскажувам цела, но ќе издвојам неколку работи. Значи, пред се еден сет за прва помош и производи прехранбени, конзервирани за 2 до 3 дена, кои што треба да бидат на едно место каде што го знаат сите во домот. Понатака треба да се обезбедат сите оние полици со книги, да се зацврстат за зидовите, ормари повисоки, огледала, бојлери посебно во окупатилата, за да не дојде до паѓање или до повредување на некој во домот. Тоа е во како подготовка за земјотресите. Во случај на земјотрес, значи во кога се случува земјотресот, пред се и најважно е да се биде приседен, значи да не се паничи, да бидат
сиве ние кои што реагираме, треба да реагираме во некои насоки и некои правила кои што ево ги кажувам сега. Значи, треба да се легне во позиција која што ќе е подалеку од прозор и подалеку од некои полиции, ормари и така натака. Треба да се земе нешто меко кое што ќе се стави или под или врз човекот и да се најде позиција која што е под носечки ступ во домот, значи под носечки зид во домот, под врата или во кјош, во некој агол. Доколку тоа не може да се направи одма, може многу корисно да биде и пикањето под маса или под кревет. Тоа треба да се избегнува само во исклучителни ситуации. Оно што е многу значајно за оние кои што се живеат во висококатници, во згради, не треба никако да се користи лифтот, не треба во самиот земјотрес да се влегува во лифт и да се паничи. При излегување од зграда, секако да се користат скалите, но при излегување од зграда, задолжително да се провери, да се погледа горе, да не паѓаат некој предмети кои што се последица на земјотресот и секако како последица на земјотресот може да се јават пожари, може да се јават најразлични нарушувања кои што може да доведат до уште поголеми последици, лоши последици по домот, по луѓето. Затоа треба самите луѓе да не ги фаќаат електричните кабли после земјотресот, да видат, да помирисат дали има присуство на газ, да ги затворат славините и секако да укажат прва помош доколку има потреба на некој близок или на себе си. Токму овие се првични некои ето сумирани препораки кои што може секој и да ги прочита и да ги практикува. Се надевам дека нема да имаме потреба од примена на ваквите препораки, но добро е да се знае и добро е да се превенира. Да, добро кажавте, добро е да се превенира, затоа што минатата година во Скопје имаше серија вака на земјотреси. Искуството покажа дека најголем дел од повредените беа токму поради паниката, значи во бегањето, кој побрзо да излезе низ врата и тука беа најголемите повреди. Токму поради тоа нели апелираме на присебност пред се, колку и да е силен земјотресот и во кој дел од денонокието се случува. Токму така, земјотресот и големите елементарни непогоди се доказ и слика колку како луѓе сме немокни да реагираме во такви ситуации. Мислам немокни заради силината, заради големината на тие природни појави, можам да ги наречам, но мокни сме, и тоа би било како и апел и препорака, пред да се случат овие појави, да се и стручните лица кои што ги повикуваме и повикувате, да работат секој на својата проблематика стручно и професионално. Само од мојот аспект кој што го обработувам во мојата организација каде што работам, работиме секако со вода, испитување, имаме една добра мапа на артерски чешми кој што ги има во околината на Охрид, во ова подрачје. Можам да ви кажам сликовито, ево и за вашите гледачи, дека самото тло овде околу Охрид е многу богато со вода, но изгледот на површината и на тлото е како швајцарско или француско сирење, значи како сунгер со безброј дупки кои што се многу лесно кршливи, ломливи. Тоа е заради копањето и неводењето евиденција од страна на институциите, каде е тоа можно да се направи, значи водење на евиденција колку може да се сврти токот на подземните води за после да немаме вакви последици. Сега велам дека е доцна, но никогаш не е доцна за да се превземат одредени работи за да не биде полошо. Токму институциите, за професионалците треба да биде предизвик. Сосем друго прашање, ако е поврзана со ова, е градбите. Огромните притисоци врз тлото на земјата, померувањето на најразлични згради, зидови, планини, каменоломи и сето тоа има огромно влијание. Последиците од негрижата наша кон природата, не само во Охрид, него и глобално зборувам, овде посебно во посиромашните земји, доведува до вакви настани. Плашењето сега
нема ефект, затоа што ние не можеме да предвидиме земјотрес, нити па некој стручњак може да каже дали ќе има голем потрес или колкава ќе е магнитудата и колку ќе... Она што треба да го знаеме, како да се заштитиме и да живееме во однос со природата, онака како што природата тоа го бара. Така, значи само како да реагираме. Додека ние разговаравме, гледачите има можност да погледнат како изгледа таа брошура која што е најавивме. Уште еднаш може да кажеме каде може да ја отворат, сега со интернетот веќе е достапна така во секој момент. На нашиот Facebook профил, на Црвен Крст Охрид, а и секаде по вашите медиуми, во вашите портали, веб страници може така да се најди, да се прочита. Можат и да дојдат во Црвениот Крст, ќе ја дадеме и ќе можат да ја прочитаат. Така, нема да ме забележите, ќе го искористам вашето гостување во дневникот на регионалната ОДВА телевизија, чисто да запрашам докаде сме со подготовките за безбедна туристичка сезона, поточно безбедни капалишта, или тоа е ваша надлежност, да. Дали колку од плажите веќе обезбедија или побараа да имаат спасители? Да, ви благодарам на прашањето, многу актуелно и веќе е во 1. Јули почеток на веќе имавме 2-3 случаи кои што така се реагираше. Да, ние се подготвуваме секоја сезона, имаме одлична процедура за работа, за подготовка, за обука, за освежување на знаењата, така да со сега веќе 380 спасители на Охридската страна и уште 20 спасители на Струшката страна, значи 400 спасители, се извинувам, сме подготвени да излеземе во пресред на сите оние барања пред се на институциите кои што се надлежни да ја спроведуваат, односно да ја контролираат капалишната зона, дали е безбедна или не, тоа е Министерството за транспорт и врски, капетанија на пристаништата, но и до концесионерите за сите нивни барања што се однесуваат до безбедноста на вода и укажувањето на прва помош. Веќе започнавме од средината на јуни на дел од капалиштата, кој што беа совесни, имаја луѓе што ја користат нивната плажа, значи од Голден капалиштето, Метрополис капалиштето, Белви капалиштето, веќе имаат спасители, а очекуваме дека од 1. јули и останатите концесионери ќе го почитуваат законот и ќе ги обезбедат условите за безбедно капење, спорт и рекреација на нивните гости. Она што тие мораат и треба да го направат, тоа е да нивните... Законски се должни да го направат. Тоа е нивните гости да се чувствуваат безбедно на капалиштата. Ние тоа го нудиме и ние сме единствена институција во Македонија, како Црвен Крст на Република Македонија, со двата центри за безбедност на вода, едниот во Охрид за отворени води, за езерата Охрид, Охридско, Преспанско и Дојранско езеро и за затворени води во Центарот за безбедност во вода, на вода во Скопје. Значи, според законот, сме единствено овластени да се грижиме за безбедноста во туристичките региони. Безбедноста на вода и безбедноста на планина. За жал, имавме два случаи, мислам, имавме, зборувам како град, што ето првиот беше со фатален исход, вториот се надеваме дека не знам дали има некои новости за лицето кое што се бореше за животот. Значи и тоа е една препорака и до властите локални и до државните власти. Значи без оглед дали вие имате концесионер на некое капалиште или немате, зборувам за плажи како што се Сарајште, зборувам по Кеот каде што одат луѓе да се капат. Или информирајте ги луѓето дека се капат на собствена одговорност, дека нема спасителни служби, како што е на секаде во светот, или да се обезбедат спасителни служби, да се обезбеди капалиштето и да се преземат сите оние мерки кои што се потребни и кои што законот ги наложува. Законот може би не е идеален, но во овие услови е доволен да обезбеди минимум сигурност за капачите и за оние кои што ги користат капалиштата. Би апелирали до сите оние кои што издаваат најразлични спортски реквизити, водени реквизити, од педалинки до скутери, до кајаци и така натака, да бидат предпазливи истите да ги издаваат на лица кои што имаат на некој начин потенцијал, односно знаат да пливаат, знаат да раководат со тие средства и да не издаваат, пример, педалинки на 6 лица, а таа е регистрирана за 4 лица. Значи, тоа апелираме постојано, го работиме и на терен, и превентивно, кога ќе почне самата сезона, но не секогаш имаме добар приот од страна на луѓето кои што ги издаваат тие реквизити, не од сите, секако има исклучоци, не секогаш имаме добар пристап и добар однос од концесионерите кон страна на
законот. Ние се сме само спроведувачи на законот. Ние не сме го измислиле, ние само нудиме она што тие треба да го обезбедат. И не би задолжително треба пояси за да имаат на себе елеци. Така, елеци за спасување и самите чамци кои што пловат по езерото и овие водени спортски реквизити. И многу мерки, односно препораки кои што ги има во законот и кои што треба и мора да се применуваат. Зато и апелирам, имаме фреквентни плажи и морам да ги спомнам. Значи, тоа е Горица 3, плажата Немо, каде што минатата година имавме 3 интервенции тамо, а немаше спасителна служба. Заради хирот на не знам кого, на концесионерите или не сакам да навлегувам, но не смее да се допушти таква работа, да вие давате услуги на млади лица, на млади луѓе посебно да доаѓаат, да ги користат вашите лежалки, пијалок, шанкови и било што, а да не му овозможите да безбедно да се чувствува на тие капалишта. Така, и само уште не можеме да не прашам, значи знам дека во Струга помала е заинтересираноста за ангажирање на спасители на плажа, но ако добро ве слушнав, 380 во Охридскиот регион, наспроти 20 во Струга, навистина бројката е премногу, премногу различна. Да, значи Центарот за безбедност на вода ги покрива Охридското езеро, Преспанското и Доренското. Наши спасители имаме и на Преспанско езеро, веќе плажите таму функционираат во полна форма и имаме спасители кои што се грижат за безбедноста на Преспанското езеро. Во Струга исто така, од Центарот за безбедност на Охрид, луѓе кои што живеат во Струга и кои што се договараат преку Црвен крст Струга, имаме свој и координатори таму, и тие ќе бидат ангажирани на капалиштата во Струга. За жал, секогаш процентот во Струга е малку поголем на оние концесионери кои што ја избегнуваат обврската, законската обврска, за разлика од охридските, но не смее ни еден да е, ако постои закон и ако постои правило, вие мора да го почитувате. Посебно кога се работи за човечки живот. Значи, кога на едно капалиште немате спасителна вода и немате услови за безбедно одвивање на капење, спорт и рекреација, доколку се случи некој инцидент, значи, не сакам ни да кажам колкави се казните, сумите, а загубениот човечки живот, кој што нема цена, да не зборувам. Исто така и за непревземените мерки во однос на овие кои што ги издаваат педалинките, скутерите и така натака. Значи, постојат правила, ги молиме, ги апелираме до сите да се почитуваат. Замислите како би било кога концесионерот би одел сега на околу и би барал сега, јас сакам да ангажирам спасители, ама немам, или сакам да ставам бови, ама никој не произведува. Значи, ние ги нудиме оние услуги што ги имаме, не произведуваме бови, ама си има фирми кои што тоа го прават, за обележување, зборувам. Значи, тука сме, ги даваме своите услуги, и не знам што има нејасно. Кратко и јасно треба само нели да се почитува законот, така, за да не се снося. Затоа и само би сакал да напоменам, така, и да додадам дека исклучително добрата соработка која што имаме со Министерството за транспорт и врски, со капетанијата на пристаништата, секоја година, денеска ево имавме една средба со капетанот и со службите, од утре веќе ќе почнеме со контролите, увид веќе направивме ние каква е состојбата со сите капалишта во Охрид, Преспа и Дојран. Но од утре веќе ќе почнат контролите и последните опомени за оние кои што немаат обезбедено безбедни услови за капење, спорт и рекреација, така да од 1 јули, почетокот на сезоната, не сакам никој да биде казнат, сакам секој да кој што ќе дојде во Охрид да се чувствува безбедно и да биде навистина третиран од страна на оние кои што му ги нудат услугите со комплетна услуга. Не е комплетната услуга кока-кола со мраз или лежалка, него комплетно е да се чувствува безбеден, да знае дека доколку се пресече на ногата, има кој да интервенира одма, доколку има непливачи деца кои што треба да бидат подбудното око на спаситело, има каде тоа да го пријави. Така. Господине Точко, ви благодарам. Зачнавме две многу актуелни теми во овој период. Ете, како да се реагира во случај на земјотреси, колку ни се безбедни капалиштата. Верувам дека ова лето ќе ни поменем во знакот на мирно, убаво, топло, сончево и со многу туристи. Да се надеваме дека ќе ги избегнеме сите овие нелагодности кои што ги имавме во овој краток временски период. И ние посакуваме истото. Ви благодарам, навистина.
Дневников го продолжуваме со темиота земјава. На ден пред истекот на рокот за поднесување обвиненија, специјалното јавно обвинителство денеска соопшти дека за 18 предмети ќе бидат поднесени обвиненија за вкупно 94 физички лица и 7 правни лица. Специјалното јавно обвинителство ќе бара притвор за 18 лица. Специјалното јавно обвинителство денеска на пресконференција соопшти дека подигнало 17 обвиненија за 18 предмети против вкупно 94 физички и 7 правни лица. Се бара мерка притвор за 18 лица и мерка предпазливо за 47 лица. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева истакна дека се обезбедени цврсти докази за сериозни злоупотреби на институционалните капацитети од страна на поединци и организирани групи за злоупотреби на службената положба и овластување и за кршење на законските постапки при јавните набавки. Таа изрази уверување дека пред судовите ќе докажат дека сите осомничени од СЈО се одговорни за делата. Ние сепак до денес успеавме да ги поднесеме сите обвиненија за кои сметавме дека се обезбедени цврсти докази, што во бројка представува 17 обвиненија за 18 предмети против вкупно 94 физички и 7 правни лица. За случајот Талир за незаконско финансирање на една политичка партија, Јанева истакна дека нема обвинение, но оти истрагата ќе продолжи. Посочи дека временските рокови не биле доволни за СЈО да ја заврши истрагата за овој случај. Обвинение не е понесено ниту за предметот табла, а два предмета, таргет и тврдина, се споени во еден. За предметот табла, специјалната обвинителка рече дека не е завршен и оти кога ќе биде завршена пред истражната и истражната постапка, ќе биде соопштена одлуката на СЈО. Случајот рече ќе биде проширен и ќе има обвиненија и за високи функционери. Таа информира дека сите материјали од предметите за кои се подигнати обвиненија денеска и утре ќе бидат однесени во судот, кој, како што рече, треба да покрене итни постапки, бидејќи за нив има многу мерки за предпазливост и притвори. Со денешните 17, како што соопшти Јанева, СЈО до сега покренало вкупно 20 обвиненија, а два случаја се уште не се завршени. Новите обвиненија за случаите за кои беше отворена истрага, СЈО ги покренува на еден ден пред истекот на законскиот рок за поднесување обвиненија. Владата на шверцерски начин сака да протурка некомпетентни кадри кои што треба да раководат со институциите, изјави пратеничката Емилија Александрова од ВМРО ДПМН. СДСМ со незаконското назначување на директори прави криминал. Сите нивни одлуки се незаконски, вели пратеничката Емилија Александрова од ВМРО ДПМН. Согласно законот, се што тие ќе подпишат, направат, изготват е незаконски, вели Александрова. Од владата на СДСМ има целосен и абсолютен молк во однос на грубото прекршување на законите со незаконското именување на функционери на повеќе државни институции. Владата на шверцерски и легален начин сака да протурка некомпетентни кадри кои треба да раководат со институциите. Таков еклатантен пример е со предлогот на владата до собранието спротивно на закон за директор на Агенцијата за државни службеници да се именува член на највисоките партиски органи на СДСМ. Спаси Глигоров е предлогот на владата на СДСМ, а тој воедно е и член на извршниот одбор на СДСМ. Александрова вели дека според член 16 од Законот за државни службеници, кој што е јасен, директор на Агенцијата за државни службеници не смее да биде лице кое што е член на органите на политичка партија. Со неговото предложување, владата на СДС го крши законот и место. Професионализација сака да спроведе груба партизација на администрацијата. Дополнително, не постои никаков законски основ за отповикување на досегашниот директор, согласно Законот за државни службеници. СДСМ, спротивно на законот, предложува за директор на Агенцијата за државни службеници партиски војник, за да им ја врши грубата партизација на администрацијата, изјави Александрова. Ветуваа транспарентност, добивме самоволие. Ветуваа законитост, добивме шверцерско непочитување на законите. Ветуваа професионалци, добивме партиски војници. На повеќе државни институции, владата на шверцерски начин сака да протурка некомпетентни кадри, кои што треба да раководат со институциите. Александрова додава дека место професионализација, државата добива груба партизација.
По краставиците и пиперките, и струмичките лубеници не може да достигна добра откупна цена. Откупната цена на струмичките лубеници изнесува 4 денари од килограм. Освен со лубеница, струмичкото поле е преполно со домати, краставици и висококвалитетни пиперки, но без реална откупна цена. Откупната цена на струмичките лубеници изнесува 4 денари од килограм. Дневно низ откупните центри во Зубово се откупуваат по 1000 тони бостан, а уште толку се извезуваат преку царинскиот терминал во Струмица. Сегашната цена на пазарите на големо е една од пониските во изминатите неколку години. Откупувачите велат дека бостанот од овој крај годинава нема да се најде на странските трпези, затоа што пазарите во соседните земји, а посебно Косово, Босна и Грција, се полни од своето домашно производство. Цената во моментот не е баш најдобра. Причина за цената, значи, влијаат климатските услови. Значи, во цела бивша Југославија има секаде бостан. И до тоа мислам, дојде до наглопат на цената. Надеваме дека ќе се подобри нешто, бидејќи нема тоа да трае многу долго бостанот. Значи, климатските услови се го прават своето. Голема температура влијае, значи, бостанот нагло да спласнува на земјата. Само лисполето, лубеници се гледа. Овој бостан треба да иде за Бугарија и за Босна треба да иде. Значи, на сила, што се вика, со маки го извезуваме. Ваквата ситуација во последната фаза од работата со лубениците создава револт кај земјоделците. Очекуваат од владата, посебно од Министерството за земјоделие, да им излезе во пресрет и да најде решение за ваквиот проблем. Бостанот почетна цена не е бил никој пат 5 динара, ео денеска е 4 динара откуп, со кој не може се покријат 30% земјоделците трошковите. Не само бостанот, ни зелка и на се целите секоја година идат уз 10-20% се подолу и затоа земјоделците не можат да обстанат. Само владата да преземе мерки да се увеценира како во Росима таму Кавадарци за праската што даде по 6 денар, 5 колку беше субвенции. Исто и тука и за бостанот може се субвенционира за колку толку да може барем трошките да се покријат ако немат за работа. Освен со лубеницата, струмичкото поле е преполно со домати, краставици и висококвалитетни пиперки, но без реална откупна цена. Земјоделците кои одгледуваат раноградинарски култури велат дека работите стојат во место и се песимисти дека ќе се најде некое решение. Цената на доматот е околу 15 денари, а краставицата во струмичко се откупува по 2 до 3 денари, пошто има премногу зеленчук кој е оставен да скапува. Нашиот Ристер Истески е победник во најголемото музичко шоу на Балканот, Звездите на Гранд. Голема победа и за Охрид. Македонскиот представник Ристер Истески е победник на овогодинешното издание на Звездите на Гранд. Поред гласовите на публиката, убедливо победи нашиот Ристер Истески од Охрид. Со освоени 76.226 SMS гласови, според избора на публиката, пред конкурентот Армин Дедич, кој освои околу 45.000 гласови. Ристе за победата добива автомобил, победничка статуа и две песни за почеток на неговата музичка кариера. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Од денеска па во наредните неколку дена, односно до сабота, Македонија ќе биде зафатена од високи температури и од портокалова фаза. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат дека температурата некаде ќе достигне над 40 степени. Поради ова, Министерството за здравство препорачува од работни обврски да се ослободат бремените жени и хронично болните лица на возраст над 60 години, а работодавачите да се реорганизираат, да го реорганизираат работното време со цел да се избегнуваат активностите на отворено во периодот од 11 до 17 часот. Се препорачува да не се одржуваат спортски активности на отворено во период од 11 до 17 часот, а во детските градинки да не ги изнесуваат децата на отворено во овој временски период. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот пак на патиштата апелираат учесниците во сообраќајот да избегнуваат патување во период од 12 до
до 16 часот. Според најавите од Управата за хидрометеоролошки работи, топлото време ќе се задржи до недела попладне, кога поради брз продор на влажна и посвежа воздушна маса од север, се очекуваат врнежи од дожд, грмежи и засилен северен ветер. Тогаш ќе има и значително опадјање на температурата. На крајот од дневникот почитувани само уште една информација која што туку ја добивме. Два големи шумски пожари во моментов горат над струшките села Делогожда и Татеши. Локалните жители кои што ни ја пренесоа информацијата велат дека на терен се 6 до 7 пожарникари со само еден џип со капацитет од 300 литри. Тие се прашуваат зошто струшката противпожарна служба за такви шумски пожари со голем интензитет интервенира само со едно возило со слаб капацитет. Според последните пак информации, едниот пожар се намалува додека интензитетот на другиот се зголемува. Регионалната одва телевизија ќе го следи овој настан во целост. Повеќе детали за истиот во централниот дневник на одва телевизија во 20 часот. Ви благодариме што не следевте. Тука крајот на првиот дневник. Имајте пријатно попладне со програмата на регионалната одва телевизија.